состојбата е многу критична. Критично, затоа што јас сум вработен 2005 година, скоро март месец. Работив како автомеханичар. Работив 6 години, 7 години скоро. Знам ситуацијата како беше претходно, ама го знам ситуацијата сегашната каква. Тогаш во нашата група беше скоро 12 механичари бевме. Сега целата група се цел гаража 12 механичари има. Значи толку е намален бројот на механичарите, неверојатно. Сакате да кажете дека вкупно 12 механичари има цело ЈСП? До сега моментално навистина толку има, повеќе нема механичари. А тогаш бевме три групи механичари, само во наша група што бевме сменски, бевме 12-13, а сега има само 13 цела гаража механичари. Нема механичари. Тоа значи дека гаражата за автобусите работи со една третина од автобусите? Со една третина, дури помалку од една третина, можам да потврдам дека една третина помалку има. Нема никаков напредок овде, верувајте ли, не напредок. Кога ќе почнеме све од, реков дека од работници, дека не фалат работници. Фалат делови, нема делови, немате, за да може да речем дека апарати за да може да го онлайн. Зашто сега се, овие не се како порано што беат возилото со механички, да речеме, сега имаат друг систем и сега кој ќе ги работи. На крај, кој ќе дојде работа за неработени, овдека сечи жиците готови, тера работа на линија. Готова. Зашто ја имам еден предлог, овдека имам еден патен налог, сакам да ви кажам патен налог, и овдека во тој патен налог има и друг овдека што е картон. Во овој картон увек се пише дефектно возило. Ова многу интересно сега, пошто нема возило доволно за на линија. За да ги покријат линиите, што прават? Кога ќе видат дека дефектот е мал дефект, и викаат, се мислат, може ли ова да го пушти пак на линија? И што прават во тој момент? Само вака ќе направат налогот, картончето, фрлат и стават друг картон. Тоа можам да позовам, за мене ми се случи тоа. Не може да речам дека не. И во тоа, ама во овој момент луѓе почнаа да ги сликаат картончињата, имаат бројче. Да кажеш бројче така. И сега они викаат: "Дај да видам тој број што пише тама, за да видам дали е тоа овде." И го откриле дека на висина така практикуваат во наша гаража и така и затоа се случил тоа автобус пред Маврот што се тумаше, нели? Или вториот систем што беше овде се запали возилото. Ја бев саботата тука присутен со апарат и трчиве од сите страни да го гасиме возилото, не може да ги гасиме. Зошто? Можам да потврдам со сигурност дека три апарата ги донесме овдека неисправни, само ваздух, а прашак нема. Тоа ја ги видев, пошто ја трчив да го гасам, ја бев на работа. И што правиме тогаш? За среќа што имав два апарата кај мене, ги извадив апаратите, со тоа апарат малко ја намарниме пламенот и па дојде пожарна служба и тоа почна да гаси. Среќа што само двајца патници беат и избега во моментално и се спаси, никој немаше овдека. Па што не дај Боже да беше да беа повреден или изгорен и синеш овдека? И пак возача да биде крив тука? Не, не, раководството, верувате на раководството тамо, уште, зашто рибата смрди од глава, не смрди во пашот. А се, кај се чисти? Оде опашот и затоа страдат возачи.